Изработка на акциски план за вработување во наредните две години, врз база на реалните економски состојби. За оваа цел, УСАИД во Тетовскиот регион спроведе анализа на пазарот на труд. Податоците покажуваат дека од вкупниот број невработени лица, речиси 6000 се млади на возраст од 15 до 29 години, повеќе од половината биле неквалификувани. Да им помогнат на младите подобро да се подготват за вработување. Дел од активностите на Советот беше формирање на изведување на оваа анализа на пазарот на трудот, која што ќе биде презентирана и пред Советот на општина Тетово сега, и врз база на таа анализа, понатаму се надевам ќе изработиме стратегија во Тетово за вработување на младите, а таа анализа ќе ни помогне и подобро да ги планираме образовните политики на општина Тетово. Значи, кои се оние струки, профили кои што се неопходни на бизнис секторот и такви струки и профили да едноставно едуцираме во вашата општина. Јас мислам дека се многу битни прашања, особено прашањата во однос на вработувањето и самовработувањето. Наша цел е како општина да ги поддржиме овие проекти, се со цел да граѓаните бидат повеќе информирани во однос на прашањата од економската и социјалната стабилност и во однос на разни проекти кои се однесуваат на самовработувањето, особено во овој период кога вработувањето очигледно е еден голем проблем за граѓаните. Анализата опфатила анкетирање на 60-тина компании од Полошкиот регион. По презентацијата беше констатирана потреба од продлабочена соработка меѓу општината, образованието и претпријатијата, со цел подготовка на кадри со соодветно практично и теоретско знаење. Триаголникот општина, образование, претпријатија некако воопшто затајува и не е многу функционален и треба да се работи во тој правец, тој триаголник да зајакне преку разни програми, проекти или мерки кои ќе се предложат од анализата, затоа и е оваа денесна средба, за да се земат додатни податоци од клучните играчи или клучните чинители во нашата општина, за да можеме што покомплетирана да биде истата. Анализата на пазарот на труд за Тетовскиот регион е изработена за потребите на локалниот економски и социјален совет на општината. На презентацијата во општинската сала присуствуваа претставници на УСАИД, Агенцијата за вработување и бизнис заедницата во Тетово.